Обилните врнежи ги наполнија речните корита со вода и предизвикаа излевање на одредени места. Речното корито на реката Вардар обилно се наполни од врнежите, што предизвика излевање во Тетовско, Раотинце и Подбреге. Според информациите од локалните власти и од Центарот за управување со кризи, од излеаните води поплавени се голем број земјоделски ниви, како и дворовите на 15 на куќи. Највисоко ниво на Вардар во овој регион било 1 час по полноќ, пошто почнало нивото да опаѓа и се очекува овој бран од надојдена вода полека да се префрла по течението на реката кон Велес и Демиркапија, но и таму не се очекуваат посериозни поплави. Според хидролозите од УХМР кои ги следат сите мерења, нивоата на реките покажуваат дека веќе има тренд на опаѓање и постепено намалување. Се уште има простор самата река Вардар и во Демиркапија и низводно. Во Тиквешкото езеро има доволно капацитет, има доволно пресвод да ги прими водите од река Црна, така што мислам дека иако имаме зголемен водостој во текот на денешниот и утрешниот ден, сепак мислам дека не начекуваат поголеми излевања, поголеми размери во тој дел. И вака генерално гледано сметам дека најголемата опасност помина по сите овие денови, пред се мислам на излевањата на река Крива во петокот, понатаму во текот на вчерашниот и денешниот ден со горниот дел и полошката котина на река Вардар. Останатите водотоци се во тренд на намалување, така што очекувам постепена стабилизација на ситуацијата и нормализација со водостоите низ земјава. Но не само Вардар, туку и речиси сите реки се наполнија, а дел од нив се излеа заради врнежите. Во Кочанско браната Калиманци е полна со вода и веќе почна да прелева. Заради ова во Облешево се забележани и излевање и поплавување на дворовите и нивите. Во Кумановско крива река кај Клечовце се излеа. Во Новаци Црна река е драстично зголемена на ниво од 180 сантиметри, додека во Прилеп Дабнички канал е соштетено корито, поради што е направена дупка што е проширена до работ на асфалтото на улицата, информираат од ЦУК, од каде предупредуваат дека местото представува опасност за минувачите од можно пропаѓање на асфалтот при минување со потешки возила. Во Кавадарци пак од поројните врнежи предизвикано е големо оштетување на колекторскиот систем, заради што градската вода за пиење е заматена и препорака е да се преврива пред да се користи за пиење. Во реката Лепенец исто така има надојдено доста вода, која само на мал дел од нивите се излеа. Татнежот на реките ја покажува огромната моќ и немилосрдната сила на природата, која што заради обилните врнежи ги наполни водотеците. Добрата вест, која ни пристигнува од УХМР, е дека ни предстои речиси цела недела на стабилно и сончево суво време, со што и притисокот од водотеците и од излевањата ќе се намали.